Од црква во Беровско село непознат сторител украл пари. Имено во текот на вчерашниот ден во 7 часот наутро во полициската станица Берово било пријавено дека во периодот од 13 октомври до пријавувањето непознат сторител влегол во црквата Свети Пророк Илија во село Митрашинци Беровско, при што биле одземени пари. Увид на местото извршила увидна екипа на ОВР Берово. Се работи на расчистување на случајот.